Водич за употреба на уреди за контрола на покажувач. Секој што не може да го користи стандардното глувче, може да користи други уреди кои го контролираат движењето на покажувачот на екранот. Такви уреди се џојстикот, тракболот и одвоените кликови. Уредите лесно се вклучуваат преку USB приклучок. Џојстикот го користат лица со моторни потешкотии кои особено се изразени на моториката на рацете. Може да биде адаптиран од стандарден уред и асистивен. Адаптираниот џојстик работи со софтвер, кој ги користи основните карактеристики на движење на глувчето. Овој софтвер се прилагодува кон потребите на корисникот при првото вклучување, а потоа, доколку се појави потреба, може да се направат дополнителни прилагодувања. Но најбитно е тоа што софтверот ги помни сите промени и на секое наредно вклучување на компјутерот сите прилагодувања остануваат, сѐ додека не се направат нови. Тракболот е уред кој исто така може да биде стандарден или асистивен. За неговото прилагодување важат пристапните опции за глувчето. Го користат лица кои имаат потешкотии во грубата моторика, а релативно добро ги користат прстите. Одвоените кликови се замена за левиот и десниот клик на глувчето. Тие може да се најдат во различни форми и големини. Корисни се кај лица кои имаат потешкотии со моториката на рацете и прстите. Најчесто се користат во комбинација со адаптираниот џојстик. Секој од овие уреди може да се контролира со различни делови од телото, со брада, лакт и шака. Во оваа група спаѓа и мониторот на допир, кој е замена за сите претходно набројани функции. Неговата употреба е едноставна и ги олеснува потешкотиите во визиомоторната координација и потешкотиите во разбирањето на односот помеѓу движењето на глувчето и покажувачот на екранот. Овозможува полесно концентрирање и насочување. Погледнете го водичот за пристапните опции кој може да ви ја олесни употребата на овие уреди.